Школата за реално ајкидо Нико и оваа година започнуваат со тренинзите, како и со упис на нови членови. Тренерот Николчо Гоцев ги повика сите заинтересирани да дојдат во спортската сала во Основното училиште Никола Карев и да ги посетуваат часовите по реално ајкидо, бидејќи навистина е од големо значење за здравјето на луѓето. Тренинзите се со истиот термин од лани, значи понеделник и среда од 20 до 21:30 часот. Старите членови кои што ни беа лани се и оваа година истите и секојдневно се приклучуваат и нови. Значи, нови членови кои што сакаат да се упишат, може секој ден да го сторат тоа на тренинг или на мојот телефонски број кој што истакнат на плакативе. Очекуваме голема масивност. На ланското полагање некаде околу 37 деца се здобија со жолт појас, кои што оваа година, до Нова година ќе го земат и нивниот црвен појас, така да до јуни месец веќе ќе ги имаме и првите зелени и сини појаси. За тоа како ја оценува изминатата година и заинтересираноста на Кочанчани за овој нов спорт, еве што вели Гоцев. Кочани, како на неколку пати што спомнувам, е спортски град. Секој пат сме имале најдобро борење и карате во Македонија и пошироко, така да и за среќа наша се наполни бргу салата, имаме страшно добри деца, талентирани деца, дојдоа и спортисти од другите борички вештини, се уверија што значи реалното ајкидо. Така да препорачувам на сите, без разлика што вежбаат, каде вежбаат, нека се полнат саливе, дали борење или карате или реален ајкидо, само дека вежбаат нивниот дух, нивното тело, за да бидат со добро здравје и пред се добри граѓани. Реално ајкидо е вештина која е од голема корист за секој граѓанин, независно од возраста. Од школата Нико за време на летниот распуст членовите посетуваа и семинар на кој подетално се запознаа со карактеристиките на овој спорт.